И еве, не на врвот чика, точно во 9 часот и 35 минути по локално време, толку и по македонско време, со оглед дека Македонија и соседна Албанија сме во иста временска зона. Тргнавме во 6:05, точно по 3,5 часа дојдовме на врвот чика на висина според GPS координатите околу 2016. Според интернет податокот на 2045, веројатно вистината, како и секоја, се наоѓа некаде на средината помеѓу двата факти. Е, Владо, позната бројка твојка, двојка и мојата маленкост, Игор, а ова пред нас е, како беше Хрхајнес, Јонското море, го гледате овој Тиркиз доле, еве сега ви го, ете така гледате како почнува со тиркизна боја и веќе потоа од лабочините го прават тиркизот темно син. Сушност, тоа е волшебната игра на природата и природната закономерност. Колку е потемно, толку е подлабоко. Генерално, тоа е реперот. Како и да е, гледате небото е полно со алтостратоси, тоа е средно висока облачност, но околу се прекрасните планински масиви и еве го Јонското море. Тука се соседниот врв некаде приближно висина на чика, нешто малку понизок, околу 2000 метри. И тука овие два врва се наоѓаат точно над превојот Логара, значи тој превој во склоп на националниот парк Логара и всушност ги разделува монденското место Валона заедно со останатите туристички атракции од другата страна, тоа се Дерми, Химаре и така натаму. Па потоа продолжува патот кон јужниот дел на Албанија, значи кон границата со Грција према Саранда и Ксамил. Слушно, националниот парк Логара, овој врв е во составен дел националниот парк Логара, кој што и оттаму тргнува патеката од 1000 метри, значи некаде со се денивелацијата и елевацијата, вкупната елевација некаде може би околу 1200 метри. Што значи ка ни малку наивна патека, ако се решите да доаѓате, морате да знаете еден факт, а тоа е да бидете одлично спремни. Голем дел патеката е со покрупен во дел и поситен сипар, така што доколку не сте навикнати, додете на камење и сипар, тогаш морате неколку показни вежби во родниот крај да направите, пред да одлучите да го погледнете Јонското море од чика, кое што патен велат дека е The Roof of Ionian Sea, или кровот или покривот на Јонското море, и судејки според се, навистина го заслужува тој епитет. Чинам дека повисока точка, кој што така проминентно е издигната на Јонското море, од чика нема. И, што би рекол еден наш колега, вредеше секој чекор за да се измачиме и дојдеме до тука, а имајќи го на ум факт дека денес ке се заминуваме за Македонија, тоа значи дека сме го направили вистинскиот избор на денот на заминувањето, да посетиме ова убавина, за да впечатоците не бидат што потрајни, а сивата маса што поразбранувана. Како и да е, ве поздравувам, и ако ја од мене беше, доволно беше. Ова е мојот историско-географски час, на кој што некогаш ќе се присетам во длабока старост. И кога овој спомен на чики на Јонското море, во студените зимски ноки ќе ми се најде како топла керамитка да ме топли во деновите на староста. И добре, кога сонува за староста, тоа значи дека уште многу животни цели врвови треба да исполниме. Од мене поздрав, од Владо поздрав. Се гледаме до некој нов врв и до некое ново море, кој знае, може би до години на истото место. Спремајте се, така што ќе организираме на туричка со сите салтанати, оно што ние ни беше секојдневни изминатите 4 дена, ќе го повториме пак. Чао и поздрав до сите кои што не слушаат и не гледаат. Уживајте 5 секунди во Јонското море.